Од Агенцијата за развојот на земјоделството информираа дека за неполна недела земјоделците ќе можат да аплицираат за добивање на потребната опрема во однос на производството. Тие најчесто се жалат на недостигот од потребната механизација, па затоа преку овој оглас ќе можат да ги добијат потребните елементи за секој сектор индивидуално. На овој оглас ќе можат да аплицираат земјоделците кои што имаат свое производство во делот на градинарството, лозаро-овоштарството и во делот на сточарството, преработка на месо и производство на млеко. Значи, тоа се главните сектори во кои што ќе биде оваа програма за ИПАРД. И да кажеме дека минимум површината која што треба да имат во делот на лозаро-овоштарството изнесува 0,3 хектари или 3 декари. А за поподробни и поконкретни информации околу правилата и сите потребни документи, може да се обратат во Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во подрачна единица, тоест работна единица во Кочани, и ќе ги добијат сите потребни информации. Од агенцијата очекуваат што повеќе апликации од страна на земјоделците и нивна поголема вклученост во новата ИПАРД програма, затоа што претходните неколку огласи не биле воодушевувачки. Гледајќи од изминатиот оглас, морам да кажам дека немаше многу голем одзив. Заради тоа се направија и некои промени за да можат земјоделците послободно да пристапат кон аплицирање. Е намалена квотата, минималната квота за почетна инвестиција, која што изнесуваше 5000 евра, сега изнесува 3000 евра, значи најмала инвестиција. Исто така има и некои други работи кои што се поедноставени во делот на изработка на технички проекти, така што мислам дека процедурата ќе биде малку поедноставна и би требало да има повеќе одзив овој оглас.